Општина Кочани ги објави јавните повици за вработувања во два проекти од програмата Општинско корисна работа, поддржани од UNDP и SDC. Во проектот Заедно за работно ангажирање со скратено работно време од 3 месеци заради стекнување вештини и постепено вклучување во пазарот на труд, се бараат шестмина негователи на лица со попреченост. Право на учество имаат лица со попреченост, жени припадници на ромската и на останатите етнички заедници, како и припадници на ромска етничка заедница. За потребите на проектот Придобивки за работно ангажирање со скратено работно време од 9 месеци се бараат 18 лица, од кои тројца образовни асистенти во средно образование, педагог, психолог, социјален работник, социолог, наставник во одделенска и наставник во предметна настава, петмина негователи на деца во градинка, шестмина лични асистенти за лица со попреченост и по две лица, како дел од тим за психосоцијална поддршка и даватели на услуги во Центарот за донации. Пријавувањето е до 13 јуни до 14 часот во Центарот за вработување Кочани. Јавните огласи се објавени на огласна табла и на веб страницата на Општина Кочани, во Центарот за вработување и во Центарот за социјални работи.